Добро утро. Го следите првото издание на вестите на Слободна ТВ. Македонскиот претседател Стиво Пендаровски повторно ја обвини Русија за мешање во внатрешните работи на неговата земја и додаде дека има сознание оти таа финансира некои политички субјекти. Последен пат со интензивно учество преку своји луѓе, своји политички субјекти, своји инсталации. Од соседството доаѓаат луѓе што се руски агенти, односно луѓе на руската служба. Не можам јавно да обелоденам од каде точно доаѓаат, зашто тоа се сензитивни информации. Меѓутоа русите и преку тие модерни речени хибридни закани, преку политичка пропаганда, прават обиди за влијание, оценува Пендаровски во интервју за неделникот Фокус. Според него, надлежните органи имаат информации за луѓе кои дошле да предизвикаат провокации на неодамнишните граѓански протести, но и за финансирање на некои политички субјекти. Пендаровски не сакаше да открие за кого станува збор, но посочи дека станува збор за неколку субјекти кои се во директна корелација со Москва во последните неколку години. Се додека тоа е политички артикулирано во институциите, тоа е добро и демократско. Но морам да кажам дека е навистина чудно што неколку дена по руската инвазија на Украина, Левица, партијата на Димитар Апасиев, ги покани рускиот амбасадор во собранието и го награди за придонес во билатералните односи, што е преседан. Ова не се случило во ниту еден европски парламент, рече претседателот на Македонија. Согласно податоците од Институтот за јавно здравје, Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа направени се 1866 тестови, а регистрирани се нови 884 случаи на COVID-19, од кои 359 се во Скопје. Од вкупниот број на позитивни, регистрирани се 190 реинфекции. Во текот на изминатите 24 часа пријавено е едно починено лице од Скопје на 77 годишна возраст во болнички услови. Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија потврдија дека и се донирани тенкови на Украина, истакнувајќи оти се работи за тенкови од третата генерација, а со оглед на развојот на технологијата неконкурентни и некомпатибилни. Од Министерството, без да го споменат бројот на донирани тенкови, информираа дека дополнително во наредниот период би требало да се трошат и ресурси за уништување на тенковите, што според нив е нецелисходна активност на армијата. Согласно донесените одлуки од страна на владата на Република Северна Македонија, во неколку наврати донираше воена опрема за Украина во согласност со нивните барања и потреби, а во координација со сојузниците. Република Северна Македонија како кредибилна членка на НАТО во линија со сојузниците и партнерите, почитувајќи го територијалниот интегритет, суверенитет и правото на самоодбрана на Украина, при тоа строго осудувајќи агресијата на Русија на Украина, ги донесе овие одлуки да упати помош на Министерството за одбрана на Украина со одредена количина на материјални средства, наведува Министерството за одбрана. Додаваат дека врз основа на извршените анализи, препораки и усвоени планови за опремување на армијата на Македонија, во наредниот период ќе се изврши трансформација, односно расформирање на тенковскиот баталјон, која, како што велат, оттаму веќе е во тек и ќе се пристапи кон воспоставување на модерни и современи противоклопни способности и капацитети во армијата. Заштита на интересите на производителите на винско грозје и вино и потрошувачите на вино, подобрување на квалитетот на виното и другите производи од винско грозје и добро функционирање на внатрешниот и надворишниот пазар на винско грозје и вино се главните цели на новиот закон за вино. Нацрт верзијата на овој закон е направена и објавена на Националниот регистар ЕНЕР, а во него опфатени се повеќе сегменти. Како што се посочува во извештајот за проценката на регулативата, постоечкиот закон за вино, кој е на сила, не е во целост усогласена со одредбите од регулативите на Европската Унија, од областа која се однесува на заштита на географскиот назив и потеклото на вината, органското вино како и ароматизираното вино, ароматизиран пијалок на база на вино и аморатизиран вински коктел.
Имајќи предвид дека земјите членки на ЕУ се најголемиот пазар на извоз на вино од Република Северна Македонија и со цел непречено да се зголеми и олесни извозот на вино и производи од вино, се пристапи кон донесување на нов закон за вино. Основна цел за донесување на законот е негово усогласување со новите правила на ЕУ во областа, воведување на нови производи во рамки на законот, органско вино, ароматизирани вински производи. Покрај тоа, делот на законот кој се однесува на класификација на вина, производство, означување и заштита на вина со географски назив претрпи сериозни измени со цел да се усогласи со регулативите на ЕУ, а виното со потекло од Македонија да биде заштитено на пазарите на Европската унија. Предложените решенија имаат за цел да се зголеми и олесни извозот на вино и производи од вино на пазарот на ЕУ, како најголем извозен пазар за македонското вино, се наведува во извештајот. Продолжуваме со вести од економија и свет. Во извештајот објавен во вторникот, Меѓународниот монетарен фонд уште еднаш ја намали својата светска економска прогноза, бидејќи предвидува големи забавувања во трите најголеми економии – САД, Кина и Европа. Тие падови во комбинација со тековната војна во Украина, инфлацијата што расте побрзо од очекуваното и построгата монетарна политика ширум светот, продолжија да ја одираат и онака кревката глобална економија, се вели во извештајот. ММФ сега очекува светската економија да порасне само за 3,2% оваа година, што е намалување од 6,1% за разлика од лани. Се смета дека следната година ќе биде уште полоша, само 2,9%, само малку над нивото на раст од 2,5%, што ММФ вообичаено го смета за глобална рецесија. И уште една вест пред самиот крај. Германскиот град Хановер, кој исклучи грејењето и сите тушеви во јавните згради, сега имаат студена вода. Причина за ова е кризата со рускиот град. Хановер е првиот голем град кој ја исклучи топлата вода откако Русија драматично го намали снабдувањето на Германија со газ, пренесува BBC. На германците им беше најавено да очекуваат сеопфатни мерки за намалување на гасот и дополнителни надомести на сметката за енергија. Европската унија се согласи да ја намали побарувачката за руски газ за 15% оваа зима. Во обид да заштеди енергија, Хановер одлучи дека топлата вода повеќе нема да биде достапна за миење раце во јавните згради и под тушевите во базените и во спортските сали. За заштеда на енергијата се гасат и јавните фонтани. Градоначалникот Белит Онај кажа дека целта е да се намали потрошувачката енергија во градот за 15%, како реакција на предстојниот недостиг на газ, кој ќе биде значителен предизвик за големите градови. Правилата важат и за грејењето. Јавните згради нема да имаат грејење од април до крајот на септември секоја година, а собната температура ќе биде ограничена на максимално 20 целзиусови степени во остатокот на годината со одредени исклучоци. Оваа вест беше и последната за ова издание на вестите. Ви благодарам што не гледавте. Пријатно!